Добро вечер во отвореното студио на телевизија Нова. Оваа вечер разговараме за една битна тема, за една тема која што е се поприсутна и во нашето секојдневие и во секојдневието на целата Европа. Бегалците, мигрантската криза. Наместо да се разрешува ситуацијата, се чини се повеќе се закомпликува. Во последно време имаме и бегалци кои што ни останаа на наша територија затоа што не можеа да го продолжат патот понатака, односно Србија затвори границата затоа што за нив па ја затворија границата оние земји понатака на каде што е мигрантската рута или патот на бегалците се до нивната последна дестинација, дали е тоа Австрија, Германија или понатаму. Вечерва во студиото имам многу гости. Со нас е господинот Мохамед Ариф, представник на УНХ ЦР, до него е Љубинка Брашнарска, која што ќе ни помогне вечерва околу преводот на господинот исто така од УНХ ЦР. Потоа господинот Саид Сеити, генерален секретар на Црвениот крст, и господинот Благое Марковски. Исто така ги имаме на линковско вклучување и колегите од Србија, односно кои што ќе ни пренесат ситуацијата за Србија, а имаме и директни информации од Табановце за тоа каква е ситуацијата сега. Но да почнеме со ред. Господине Ариф, каква е ситуацијата со бегалците? Дали сме во проблем? Well, let me first of all thank you for giving us the opportunity to present the position of UNHCR with regards to the ongoing crisis of refugees in the whole region. Coming to your question, yes, the dynamics of the crisis or the situation is changing on almost, if we can say, on a daily basis. Yeah. And there are more restrictions and controls being established or presented or set up. UNHCR is concerned about these restrictions and controls because we see that these could cause violation of some international laws or national laws or international standards, especially for those who seek asylum or who are refugees. So that's what UNHCR is concerned about, and the number of refugees coming to this country is dropping because of various reasons, and I'm sure we will go into that as we move on to the program. There is one thing is very clear, that the flow of refugees and migrants is continuing. It is happening. It was expected that during the winter it will go down, but it is continuing, and the country and us together are facing the challenge. Може да го сублимираме преводот повеќе. Би сакал да ви се заблагодарам пред се што не поканивте да ја представиме позицијата на УНХЦР во однос на ситуацијата. Како што сте свесни, динамиката се менува сега и на секојдневна основа. Се поставуваат рестрикции и контроли на различни граници, и УНХЦР е загрижен, бидејќи овие рестрикции и контроли би можеле да ги нарушат меѓународните и државните закони, кои што им гарантираат права на оние кои што бараат меѓународна заштита и на бегалците. Бројот на бегалците опаѓа од разни причини, кои што сигурно ќе ги дискутираме во текот на емисијата, но тоа што е важно е да напоменеме дека бранот продолжува, и иако очекувавме намален бран на бегалци и мигранти во зимските месеци, сепак гледаме дека продолжува бранот. Така. Maybe just before we move on, I would also like to take this opportunity to say that the government, Macedonian government, and its people, the civil societies, the organizations have played a very important role and very crucial role in this whole exercise. Right from the start of the crisis here, if we can say around 850,000 refugees and migrants have passed through the country without any big catastrophe or without any big problem. This is an achievement that has been collectively obtained or achieved
in dealing with the crisis so far, and we all, together with the government here, have played this role very well so far. But now the dynamics are changing. We have to continue with our humanitarian role together with the operation. Повели. Исто така би сакал да искористам шансата да кажам дека владата и народот од земјава навистина уште од самиот старт одиграа една многу клучна улога, затоа што околу 850.000 лица поминаа низ земјата без да има било каков поголем проблем. Тоа што досега е постигнато е навистина постигнато заеднички и е за пофалба тоа што е направено, бидејќи досега улогата добро ја извршуваат сите. Тоа што е важно е да посочиме дека на тој начин треба и да продолжиме на еден хуман начин и со хуман пристап. А дали господин Саид ја возиме добро работава, односно дали Македонија ќе го издржи ова темпо на толку многу бегалци од хуманитарен аспект, еве Црвениот крст исто така вклучен, имаме ли доволно се и колку е тоа на наш терен? Значи би сакал да се надоврзам на констатацијата на господинот Ариф дека државата и народот на Република Македонија навистина добро се справува со целата ситуација. Како и секој почеток, така и оваа криза можеби нели предизвика одредени раздвижувања на почетокот, меѓутоа многу брзо сите ние кои се занимаваме со таа работа, пред се со хуманитарниот дел на решавањето на кризата, значи успеавме да се организираме, успеавме да се координираме и мислам дека ги даваме максималните ефекти што се однесува до помошта и подршка што мигрантите ја добиваат од нас. Со задоволство можам да заклучам дека за разлика да речеме од некои претходни ситуации, овој пат можеби внатре како невладин сектор, како граѓанско општество во соработка со институциите на владата кои се пред се одговорни за целата состојба, навистина имаме добра координација, добра соработка што е еден добар предуслов за постигнување на ефектите во целата работа. Беше спомнато дека од минатата година, па заклучно до денешниот ден, навистина не се случи ни еден покрупен инцидент што се однесува нели на мигрантите, односно на бегалците кои ја поминуваат Република Македонија. Тоа е добро за нас, тоа е добро за државата, тоа е добро нели добра порака до сите дели кои се заинтересирани, кои ја следат целата ситуација дека граѓаните на Република Македонија и самата држава со сите оние скромни можности, потенцијал и капацитет што го поседуваме, го даваме потребниот максимум и за малку и за еден момент им олеснуваме на луѓето нели кои имаат намера некоја нивна, тоа знаеме сите каде сакат они да одат, така да наша обврска, наша задача и наше задолжение е да помогнеме додека тие ја поминуваат Република Македонија. Се господине Марковски, сите ни велат браво, одлични сте, добри сте, меѓутоа Македонија од цела оваа бегалска криза дали ќе остане со куси ракави, сето ова чини пари. Сето ова чини луѓе ангажирани на терен, повеќе полиција, повеќе војска, повеќе ства. Дали Македонија ќе добие нешто друго освен фала од Европа со тоа што им помогна ним многу за оваа бегалска криза? Ајде да почнеме малку со една ретроспектива и да кажам дека ова не е прва бегалска криза со која се соочува Република Македонија. Од незиното самостојување од 91 година до денес во овие протекнати 25 години, фактички ова е пета бегалска криза со која се соочува Република Македонија. Јас да подсетам дека првата беше, иако може би минорна во однос на бројот на бегалците што сега го имаме во 91 година, кога од Република Албанија заради тогашните настани во Република Македонија пребега 1180 лица и Македонија тогаш најде прибежиште за нив или им обезбеди прибежиште, згрижување во Преспанско-Отишевскиот регион. Втората бегалска криза беше со настаните во Босна и Херцеговина во 92 година, кога негде околу 35.000 лица од Босна и Херцеговина беа згрижени во неколку бегалски кампови во Република Македонија. Еден од најпознатите од тоа време е секако кампот во Радуша. И по справувањето со воените дејства во Босна и Херцеговина, од овие седум колективни центри ширум нашата земја, сите скоро се вратија назад
zgriženi i со пружена помош со сите услови за создавање на еден колку толку нормален живот на овие бегалци. Третата бегалска криза е една од најголемите и најсеопфатните во која беше вклучена Република Македонија, станува збор за бегалската криза од настаните во Косово, кога во Република Македонија, според официјалните информации, беа згрижени негде околу 360.000 бегалци и од тоа 126.000 беа сместени во колективни центри за сместување и згрижување на бегалците, а останатите во семејствата на граѓаните на Република Македонија. Поврзано со ова што го поставивте вие, дека таа бегалска криза не само што бара согласност и однесување на дотичната односната земја кон бегалците согласно со Конвенцијата за статусот на бегалците на Обединетите нации од 51 година и нејзиниот придружен протокол од 67 за статусот на бегалците, подразбира и трошење на соодветни средства и ресурси на самата домицилна земја која ги згрижува нив. Последица од бегалската криза на Косово беше дека Република Македонија имаше директни или индиректни 600.000 средства кои таа ги или директно вложи во згрижувањето на овие бегалци или пак како субстрат се појавија во смисла на оневозможување на реална трговија со соседните земји. Беше затворен аеродромот во Скопје, значи и тука не може да функционира така натаму и така натаму. И сега се среќаваме со ова. Имавме внатрешна бегалска криза во Република Македонија во 2001 година. За жал, се уште од тие раселени лица не се разрешени нивните статуси внатре во Република Македонија, иако станува збор за минорна бројка, но сепак се уште имаме таква ситуација. И сега се среќаваме со петата бегалска криза. Како што рече и господинот, Република Македонија со своето искуство во овие пет бегалски кризи се покажа како добар организатор на прифатот и транспортот на бегалците, бидејќи тие нивна цел не е Република Македонија, туку само е целта да транзитираат низ Република Македонија за да стигнат до нивната цел, односно, да кажам во наводници, ветените земји во Северна и Централна Европа. И навистина Македонија се покажува како добар организатор, згрижувајќи повеќе од 850.000 бегалци. Кој што мина, главно, голем бран на бегалци, создаден посебно од втората половина на минатата година. И ова што стана збори досега, дека не може да се очекува намалување на овие бегалски бранови, е сосема реално затоа што причините за оваа бегалска криза не се нити во Средна и Северна, односно Западна Европа, нити на Балканската рута на земјите од Балканот. Причините треба да се бараат таму каде што се водат борбените дејства, односно Сирија и Ирак. И решението за оваа бегалска криза, без оглед што сега за сега нема единство ниту во Европа, ниту поглобално за начинот како да се разреши оваа криза, сепак решението треба да се бара во Сирија и Ирак, односно во политичкото решение на кризата која се случи таму. Тоа војната, така. Ние имаме денеска и официјална информација дека конечно се сретна директорите на полициите во Грција, од Грција и Македонија. Горанчо Савевски беше во Грција, ние имаме комплетен прилог и информација за тоа што се случувало таму, да го погледнеме па да го прокоментираме.
Само со брза размена на информации меѓу македонската и грчката полиција може да се спречат тензичните ситуации кои ги има на граничните премини. Ова денес како изјави Горан Часавовски, директор на Бирото за јавна безбедност, по средбата во Солун со неговиот грчки колега Константинос Сувалас. Тие договориле и заеднички истражни тимови за борба против организиран криминал на групите кои се занимаваат со кримчарење мигранти. За нас е од исклучително важно со овој состанок, затоа што е прв состанок од самостојување на Република Македонија на нивото територија. Денес на состанокот разговаравме за актуелната тема за илегалната миграција и исправувањето со неја, значи имаме прилика да презентираме секој поединечно како се справува со илегалната миграција и на состанокот заеднички констатиравме дека само брза и навремена размена на информации по претходно утврдени контактски начини на тие размена на тие информации може да се спречат тези ситуации што во минатото имаме прилика да ги гледаме на нашите граници. Двајцата полициски челници разговарали за потребата од заеднички обуки на полицајците, како и формирање заеднички истражни тимови за борбата против сите форми на организиран криминал, со посебен акцент на криминалните групи што се занимаваат со криумчарање мигранти. На денешниот состанок дадовме гласување на нашите помошници во делот на границите полиции да ја разгледаат можноста да во иднина се формираат и заеднички мешовити патроли што би патролирале долж нашите граници. На денешниот состанок констатиравме дека само со заеднички координиран пристап меѓу сите полициски служби долж ова западно-балканска мигрантска рута можеме успешно да менажираме оваа мигрантска криза и да ги избегнеме тензичните ситуации и заголувањето на мигрантите каде е во поголем број, каде е во помал број во сите држави поединечно долж оваа мигрантска рута. Нивото на полициската соработка меѓу двете полициски служби е значително подобрено од август лани. Веднаш по прогласувањето на кризната состојба, одржан е координативен состанок, пошто зачестени се средбите и состаноците на регионално и на централно ниво. Позитивно се одговора на барањата за средби и секогаш во многу краток период се организира средба кога тоа ќе го побара некоја од страните, се наведува во сообштението во МВР. Средбата во Солун се случува во период кога Европа е разедината по прашањето за мигрантската криза. Австрија и другите земји од Балканската рута ги заоструваат мерките за влез на бегалците, а Германија бара да не се затвараат границите. Грција речиси воопшто не соработува и ги пропушта мигрантите кон Македонија. Повеќе од 20 години ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет. Назад сме во студиото. Господине Ариф, Европа ја критикува многу Грција, а Европа сепак ја критикува Грција како една своја членка. Македонија е таа која што сега ги прави сите овие регистрации на бегалците. Сега се случи да ни вратат нам бегалци да останат на наша територија заглавени. Она што сакам вас да ве прашаме, колку што е хуманиот аспект овде во прашање да им се помогне на овие луѓе, толку е и проблемот дека премногу од европските држави веќе немаат капацитет, не сакаат да примат повеќе бегалци, го исполнија својот капацитет, една работа. Втора работа, проблемот е со однесувањето на некој дел од овие мигранти, како во Германија, каде што имаше нереди. И третиот проблем е со инфилтрираните терористи, односно ИСИС. Како може да се биде човек, да се помогне, а сепак сите овие работи да морат да се имат предвид, земјите ги имат во предвид? To the pressure and problems, Greece is in the front line. Greece is receiving the bulk of the pressure, and beside having its own problems, it has now, on top of domestic problems, national problems, it has a huge refugee crisis. We have been saying, as UNHCR, from the very beginning, that this problem, this crisis, needs a comprehensive solution, a comprehensive European solution. Можеме да преведеме на пократко само заради гледачите.
Кога зборуваме за притисоци и проблеми, првично би требало да кажеме дека Грција е практично на првата линија која што ги прима тие притисоци и проблеми, бидејќи освен домашните проблеми кои што ги има, таа се соочува со огромна криза со бегалци. УНХЦР уште од почетокот зборува дека единствено е можно да се реши ситуацијата доколку се донесе едно сеопфатно решение на ниво на цела Европа. This as I said, one or two countries or four countries solution will not solve this problem. The deportation or pushbacks will not solve the problem. Restrictions imposed by individual countries or one or two countries will not solve the problem. As I said, it needs a comprehensive, committed, sincere European solution. European Union has to come up with a comprehensive solution. Now, и секако решение во кое што се вклучени една, две или четири земји не може да биде вистинско решение. Исто како што и решение не може да донесе депортирањето на лица или пак рестрикциите на границите. Само сеопфатен, посветен и искрен одговор може да биде решение на овој проблем. And the deportation of our pushback of refugees, asylum seekers, you can see now there are problems. Groups are stuck in the middle, and they are stuck also here in this country. There are about 700 people, refugees who are in Tabanovisi, and this is because again of the solution, the way the problem is being resolved is creating these problems. Now, on the behavior which you mentioned and in Germany, it's let me tell you one thing. We had 750,000 passing by from this country. How many the country, Macedonian government, caught to be suspicious or to suspect that they are terrorists? If they have, it may be a very small number, 850,000. So it's very unfair to say that the problem the refugees or the asylum seekers are creating problems. Може ли да преведеш? Да. Враќањето и односно депортирањето на лица резултира со заглавување на бегалци. Во моментов и на нашата територија има околу 700 лица кои што се вратени и затоа и се заглавени во земјата. А во врска со вториот проблем што го споменавте, од 850.000 лица колку што помина во текот на предходниот период, за колку лица реално постоело сомнение дека не се од бегалскиот бран, и доколку имало, тоа бил на вистина многу мал број, и затоа е многу нефер да се каже дека овие лица би предизвикувале проблеми. We need to be very careful. It is the responsibility of all the governments to see that there is a proper security checks, there is a proper security system in the country that can detect any criminals or any terrorists. For sure is the responsibility of the government, but on the other hand, we cannot blame everybody, because these are the people, these are refugees who are running themselves from problems. They are running for their lives. So it is unfair to say that they are all terrorists. Yeah. So it's a bit unfair, but it does not mean there could not be some element. But of course, there should be a check or security arrangements by the countries in the route, all the countries, not only this country, every country should have. One last point I would like to make is that UNHCR has a huge experience in dealing with refugee and migration and asylum issue, and we will be more than happy to be part of any comprehensive solution. Мораме да бидеме внимателни секако, бидејќи одговорност на сите влади е да воспостават еден добар систем да детектираат можни криминалци кои што се инфилтрирани. Но од друга страна не можеме да ги обвинуваме сите бегалци за тоа што поминуваат, затоа што
навистина тие бегаат да си ги спасат своите животи. Тоа не значи дека не може да има одредени елементи кои што се вклучени во целата ситуација, но не може да се генерализира. Од друга страна, УНХЦР има огромно искуство во вакви ситуации и навистина би биле среќни да бидеме вклучени во правењето на тоа сеопфатно решение. А кога зборуваме за, јас морам да им сизам на децата гости, а господин Тариф ќе мора да не напушти, да замени од студиото, па потоа ние ќе продолжиме, затоа му ги поставувам повеќе прашања нему, да го искористиме неговото присуство максимално. Господин Ариф, велат дека кога човек бега од војна и бега да спаси своја глава, да се го спаси семејството, бега во првото место каде што може да најде безбедно засолниште. Меѓутоа, во овој момент факт е дека околните земји околу Сирија имаат примерно многу помалце бегалци за разлика од Европа. Односно, сите сакаат во ветената земја, сите сакаат, точно знаат во кои земји. Германија, Австрија, Шведска, односно богатите земји. Дали тоа малку прави проблем околу целата оваа ситуација околу бегалците за хуманиот аспект да доаѓа во позадински план, или? Okay. Let me first of all make this point very clear that the pressure of the influx of refugees, if we say from Syria, actually was first faced by the neighboring countries. The first wave. Yeah, the first wave. Now if we look at Lebanon, is one small country with 5.8 million yeah. population. It has 1.3 million refugees. Mm-hmm. And then you come a little bit further, you will see Jordan has about 700,000 to 800,000 refugees. It's also not a big country. And then Egypt also has, and on top of all that, Turkey is having the biggest number, that is 2.5 million refugees for the last 5 to 6 years. And that's an enormous pressure. And these refugees waited for a long time. There is a solution. The solution is coming. They hope the solution in their country would be coming soon so that they can go back. And then there are the others who are displaced internally within Syria. There are about 4 to 5 million who are displaced. And then are another few millions who cannot be reached for assistance because they are not accessible. Само сакам да појаснам дека всушност првиот притисок и првиот бран на бегалци од Сирија токму дојде во соседните земји. Во Либан, со популација вкупна од 5,8 милиони жители, има примерно 1,3 милиони бегалци. Јордан има примерно околу 700-800 илјади бегалци. Турција последниве 5 години е домаќин на 2,5 милиона бегалци. Бегалците чекаа премногу долго во овие земји за да се најде решението и да се вратат во својата земја, но тоа решение се уште не е најдено. Во Сирија, дополнително на овие бројки надвор раселени, има внатрешно околу 4 до 5 милиони раселени внатрешно лица, а дополнително на нив има и лица до кои што живеат во тешко достапни предели каде што воопшто не може ни да се пристапи, ниту да им се помогне. The problem in Syria is not resolved. The problem is even getting more worse. So, with all this displacement inside, the neighboring countries who are having millions of Syrian refugees may not have hope for long to go back. So definitely what will happen is that those refugees or new from Syria would be coming out of that region. Now, one thing which is very clear here, that all the countries affected, whether they are in the neighborhood or they are far, with this problem. And the solution of the problem, there are two solutions for the problem. One is to have a solution in Syria that there is no war and this stops, and that's a political solution that needs to be first and foremost, that has to be obtained or established. Second, it is the responsibility of every country, legally or morally. Wherever refugees come, asylum seeker comes, they have a moral obligation, legal obligation. Да, меѓутоа бројките се ограничени. The numbers are strict that every country can have and not to have big problems. Uh,
Со тоа што проблемот не е решен во Сирија и се повеќе се влошува, бегалците кои што се раселени во другите соседни земји и внатре во Сирија почнуваат да губат надеж дека воопшто ќе има решение на проблемот и дека тие воопшто ќе можат да се вратат во нивните домови. Со самото тоа што губат надеж, тие веќе не гледаат зошто би останале во тие земји. И сега тоа што можам да го понудам како две решенија. Првото решение дефинитивно е да се реши проблемот во Сирија. Таму мора да запре војната и прво тоа мора да се случи. А второто решение е дека одговорност треба да понесе секоја земја. И тоа не само правна, туку сите земји имаат правна и морална одговорност да им помогнат на лицата кои што ќе дојдат на нивна територија. Меѓутоа има граници кои што секоја земја може да се ги дозволи. Ова се работи за огромен број на бегалци досега невиден и продолжува и понатака. UNHCR does not decide or agree on protection, international protection to be given on the basis of nationality. It's asylum protection, international protection is given based on the case of a person. It's not on the color or the nationality or ethnicity. Благодарам што го потегнавте ова прашање. УНХЦР не одлучува за доделување меѓународна заштита врз основа на државјанството, на националноста. Туку врз основа на карактеристиките на секој поединечен случај. Значи, не може да се додели меѓународна заштита врз основа на националност или раса или боја на кожа. Coming to your question, yes. As long as there is no comprehensive solution. It is not a solution of one country or two countries in Europe or three countries. It requires a comprehensive, a committed, sincere solution of the whole European Union. Those member states, all those countries should have a comprehensive solution to this. Not one country cannot solve this problem. И дефинитивно една земја не може да го реши проблемот. Се одека нема сеопфатно решение, една, две или три земји нема да може да го решат проблемот. Само едно сеопфатно, посветено, искрено решение може да не извади од оваа ситуација. Но не можете со сила да ги натерате мигрантите да отидат во земја каде што Европа ќе одлучи дека треба да одат. Овие 1000 ваму, овие други 1000 во Германија. Значи, сите тие сакаат да одат на едно место. Како ќе донесе Европа решение кога овие луѓе точно знаат каде одат? Actually it depends on what kind of comprehensive solution the European Union is going to reach or all these countries including the one on the route also because they are also affected. Macedonia is affected and Serbia is affected but they are not part of the European Union. So all their say should also be there in the solution. Of course, if there is one country that has opened the doors, then everybody will run to that country. They will not go to another country. So if there is a solution, proper solution, comprehensive solution, and options are given, for sure, it will be a solution which will be acceptable, I'm sure, to everybody, including to the refugees who are coming. Because now what is happening, you have one or two countries who have opened the door completely, while the others are closing and closing the borders and all that. So of course, they will all be saying, we would like to go to Germany. Yeah. Because that's the only place where the door is open. И ова решение зависи од целата Европска Унија, но не само од Европската Унија, туку и од земите од рутата, како Македонија, Србија, бидејќи тие се дел од ситуацијата и затоа треба да бидат и дел од решението, тоа сеопфатното решение. А од друга страна, ако една земја ги отвара вратите, а сите други ги затвараат вратите, нормално е дека сите бегалци ќе одат во таа земја и нормално е дека сите ќе одат во Германија, додека доколку се направи едно решение каде што сите ќе го понесат товарот, тогаш не би требало да има проблеми да се прераспределат тие бегалци. Така.
Мистер Ариф, thank you very much. Ви благодарам много што одвоивте време, иако ни најавивте дека ви е пребукиран распоредот. Ви благодарам што сепак дојдовте да кажете кои се ставовите на УНЦХР во врска со ова и кои се вашите информации кои што ги имате. Се надеваме дека ќе ви имаме во студиото и подолго во некој од наредните дебати. Ние сега може да го погледнеме јавувањето на колегата од Табановце. Каква е ситуацијата вечерва таму? Да, екипата на телевизија Нова е овде во кампот за мигранти на Табановце. Час и половина разговаравме со делот мигрантите и разгледувавме што точно се случува овде. Состојбата е релативно мирна. Претежно денот го поминуваат, играјки спортски игри, како и гледање телевизија. Велат, не сакаме да се задржуваме многу овде во Македонија, него целта ни е да идеме кон западноевропските земји. Во ова информативно издание го имаме раководителот на овој камп, Горан Стојанов, кој што ќе ни каже детално зашто станува збор и дали има мигранти кои што сакаат да се вратат кон своите родни земји. Добро вечер и дали може да добиеме одговор на ново прашање? Има ли мигранти овде кои што веќе сакаат да се вратат назад? Така. Денеска правевме анализи, разговори со одредени групи на луѓе кои што, односно бегалци, кои се заинтересирани да се вратат во матичните земји. Можам да кажам слободно дека согласно нашата евиденција бројката се движи некаде од прилика помеѓу 110 и 115 бегалци претежно од Ирак. Секако дека мора да постапиме согласно нивните желби и барања и ќе настоиме во текот на утрешниот ден да им овозможиме бесплатен превоз со железница до Гевгелија, од тука влез во Грција и понатака кон собствените матични жители. Кажете ми, како гледате, ле прашувам, каква е состојбата овде во кампа? Вие сте присутни тука час и половина. Гледате дека е стабилна, релаксирана, дека нема никаков проблем сега за сега. Тие се абсолютно згрижени од секој аспект. Она што се однесува до храна, сместување, облека, обувки, медицинска помош и се тоа што е необходно да се чувствуваат макар на момент задоволни од тој аспект. Така да сега за сега нема никакви проблеми. Може би поголем ангажман и активност од страна на персоналот кој што ги обслужува овдека заради зголемениот број, инаку сосема мирно. Имаат посебни барања? Видете, која ќе разговарате со нив, она и што вие првично го рековте, сепак 7 или 6 дена се предолг период да се задржат на едно место. Единствената желба им е да заминат што поскоро кон земите кои што им се зацртени, да кажеме, уште од почетокот на нивното движење, нели, западноевропските земји. Но сепак сваќа дека овдека се на некој начин закочени, не поради вина на Република Македонија, пак ќе кажам, сосема се информирани за тоа што користат соодветна технологија, имат луѓе кои што се веќе низ Европа и секако дека меѓу себе комуницираат, така да многу убаво знаат дека кочничари на нивното заминување се другите земји од Балканската рута, во овој случај Хрватска и Словенија. Така да не се задоволни со тоа, но сепак имат надеж и веруваат дека ќе дојде тој ден де кога ќе можат минат и да се движат кон посакуваните земји. Оно што можеме да го забележиме тоа е дека многу млади луѓе има овде, претежно се млади до 35 години возраст. Еве има и некои постари, меѓутоа тоа се во мал број. Кажете ми од каде најмногу доаѓаат овде мигранти? Од кои земји? Во ова категорија на луѓе кои што се овдека, претежно се млади, деца и жени. Овдека доаѓаат, да кажеме, од оние земји во кои што имаше војни и кои што практично на одреден начин со договорот помеѓу земјите од Балканската рута беа предвидени за движење. Тоа се Сирија, Ирак и Афганистан. Но во овој момент исклучително Сирија и Ирак можат да се движат кон европските земји. То не значи дека нема да има промена на одлука во смисол или забрана или дозвола за движење и од другите земји, но сега за сега тоа е така.
Кажеме само дека екипата на телевизија Нова останува овде да следи ситуацијата во кампот за мигранти во Табановце. Тоа беше јавувањето на колегата Иле Петревски вечерва од Табановце, а ние вечерва во студиото го имаме Цветин Чилиманов. Добро вечер и до тебе. Извинување што мораше да почекаш поради приводот на господинот Ариф. Да продолжиме, господине Сеити, дали можеме конкретно да кажеме колку финансиски еве и Црвениот крст се истроши, колку имате соработка со останатите околни земји, да речеме Црвените крстови, како е и кај нив и уште колку можеме да возиме вака? Добро, ако ми дозволите едно до две минути да одземам за почеток, значи да се осврнам уште еднаш на воведот на господинот Благоја Марковски. Значи, точно е тоа дека Република Македонија последниве 20-ти на години може би трпи по пети пат некаков притисок од овој вид. Меѓутоа, за разлика од предходните кризи, би ги нарекол бегалски, ова е малку од поинаква природа и со поинаква содржина. Додека тие кризи, односно луѓето што доаѓа поврзано со тие кризи, значи посакува и им требаше да останат во Република тука, Македонија и во главном доаѓа од соседните земји. Во оваа ситуација, значи овие се луѓе кои транзитираат само низ Република Македонија и дотолку проблемот, односно ситуацијата е по оригинална би ја нарекол, ако може така да се каже, и по предизвикувачкот аспект на работа, да речеме на Црвениот крст. Искуствата наши од тие кризи дефинитивно беа огромни, научените лекции навистина ни послужија. Црвениот крст, освен државата, нели, еден од, да речеме, може би единствениот сведок од тоа време, другите организации невладини, може би, знаете, ги има, ги нема, па се појавуваат по однос на криза и така натака. Сега дефинитивно сите дават придонес, не сакам никого да негирам, меѓутоа, ние сме единствените кои перманентно се справуваме со вакви работи или со последици од овој тип. Така да, имајте во предвид оваа криза, значи, сета внатрешност на кризата и хуманитарниот одговор дефинитивно од поинаква природа. Од слушнатмо директорите на полицијата на Македонија и Грција се спомна 2-3 пати, односно неколку пати, зборот координација. Оваа криза дефинитивно најмногу од секогаш бара координација. Доколку немаме координација и доколку немаме обиди да создадеме единствен одговор нели на целата ситуација, тогаш сите ние значи актери условно во делот на справувањето со последиците ќе се изложуваме на собствени би ги нарекол трошоци кои се секогаш далеку поголеми од оние координираните односно плановите кои се согласени. Во таа смисла Црвениот крст на Република Македонија, знаете, минатата година имаме појава односно ситуација до 19 јуни, ако не се лажам, кога настана промената на законот и после 19. Ние се бавевме со оваа проблематика и до 19 јуни, затоа што знаете, тоа едно време беше лошо кога тие се движеа по автопатишта, по пруги, имаше големи жртви така натака, и ние на некој начин се трудевме максимално да помогнеме во тој дел. Се надевам дека нешто тоа и направивме и успеавме. 19 јуни ова пресвртница во момент, секако, момент кога сите ние, значи, на некој начин се обидовме да се прилагодиме на новата ситуација. Како Црвен крст на Република Македонија, значи, имајте ги во предвид можностите што ние ги поседуваме преку нашето членство во Меѓународната федерација на Црвениот крст и Црвената полумесечина, ни стојат и ни се достапни фондови кои во рамките на движењето се нарекуваат фондови за ИТН одговор во вакви ситуации. Ние со нашата проактивност, значи со проценката направена, со обидите и координацијата со државата, ги испоставивме нашите барања испред фондот и за среќа наша сето тоа беше на некој начин добро покриено финансиски. И сега можам слободно да кажам дека Црвениот крст на Република Македонија до крајот на септември оваа година има обезбедено залихи, резерви, финансии да може значи ефикасно и ефективно да биде на терен со своите активности. Тоа е добра можност, тоа е олеснување на некој начин и на трошоците на државата, затоа што само ќе ви еден индикатор ќе употребам. Од сите тие луѓе што минатата година транзитираа низ Република Македонија, 80% по нашите евиденции има добиено некаква подршка, помош од страна на Црвениот крст. И ако се има во предвид дека делот на здравствената подршка во најголем дел го правиме ние во соработка со државата, значи го можеме тоа, го понудивме како ресурс и значи
го правиме, ослободуваме или заштедуваме доста пари во тој дел. Тоа е само еден сегмент во здравствената заштита. Тука е секундарното, терцијарното здравство, тука се оние интервенции и операции кои се многу поскапи, тоа државата си го носи, не Црвениот крст. Меѓутоа, да заокружам во овој дел, дека ние како Црвен крст сме обезбедени со човечки ресурси, со човечки потенцијал, капацитет, материјални, финансиски средства. Сега за сега. Сега за сега би рекол, фала Богу и со пари, можеме навистина да еве да кажам дека сме на некој начин подготвени, проблемот е дотолку повеќе. Значи, гледате вие, секој ден настануваат промени. Значи, секој ден треба да се прилагодувате на некоја нова ситуација. Е, се господинот Табанов се рече дека значи, потребна е нели, инаква активност. Сега имаме неколку луѓе таму кои чекат, кои седат, на кои треба инакви услуги да им се понудат. Така, се зголемени здравствените услуги, се зголемени намирниците и потребштините кои ги налага престој во едно место и така натака. Така, сега, тоа е нова ситуација. Кога сме кај тоа, господине Марковски, како ни се случи да ни останат 1000 афганистанци овде, како ни се случи да немаме информација дека се затвараат границите и дали е тоа потенцијален ризик што ќе ни се случи утре доколку ни ги вратат и останат, а Македонија кажа кој е капацитетот за бегалци, нели? Од безбедносен аспект, нели? Не само од безбедносен, туку и од морален так. И правен аспект, бидејќи конвенцијата Република Македонија како земја ја задолжува со определен однос кон бегалците, да. Односно нивно згрижување, а тоа згрижување подразбира и овозможување на определени животни услови кои, ако ништо друго, ќе бидат поразлични од оние што би биле затворени во некакви депоа, значи така, мора да им се обезбеди. Но овде, ова суштината на одговорот на вашето прашање произлегува од немањето заедничко европско решение. Ова европска бегалска криза е од глобален размер и она бара глобално решение. Поединечни решенија на секоја земја... Меѓутоа, еве сега ќе... не се случува дека излегува дека мора и секој поединечно се штити. Тоа сакам да потенцирам. Значи, поединечни решенија на секоја земја не го решава проблемот. Напротив, таквите решенија ќе создадат дополнителни проблеми за секоја односна земја која би притекнала кон такви решенија. Да се подсетиме, негде на почетокот од септември минатата година, Меркел даде изјава дека сириците се добре дојдени и Германија нив ќе ги згрижи колку и да се. Веројатно таа се процени во можноста колку Германија може да прифати, а веројатно се раководеше од тоа дека тоа е убава, ефтина работна сила која може да се вгради во системот на државата на Германија. Арно, и дека, да, меѓутоа не водеа сметка дека Германија сепак со своите капацитети може да згрижи негде по овие проценки, што јас макар располагам со тоа, негде околу 1 100 000. Но веќе имаме негде околу 850 000 бегалци кои по балканската рута се дојдени, до Западна Европа. Да не зборуваме дека, дека има и други и дека уште големи бранови се очекуваат и понатаму. Од тука и произлегува неколку парцијални решенија од одредени земји од Европа, како што е, например, Варшавската група која се залага за затварање на границите меѓу Република Македонија и Грција, стопирање на пропуштањето на бегалците и исклучително наспроти декларираните европски вредности, имаме овде собствени интереси кои се ставаат во прв план. Секој си го штити својот грб, да, си ја штита собствената и безбедност, но и сите други проблеми кои може да причинат бегалските бранови. Тоа е еден концепт. Вториот концепт е концептот кој се појави пак во Германија под притисокот на големиот број на бегалци. Меркел пропагираше можност директно бегалците од Турција да се преземаат и организирано да се пренесуваат, да се пренесуваат до Германија, Австрија и тие земји во Западна Европа кои имаат можност нив да ги прифатат. И секако третиот или четвртиот или петиот концепт е пак концептот на секоја од овие земји, па вклучувајќи ги и земјите од Балканската рута, кои се приспособуваат на можните услови, па имаме ситуации кога, например, по домино ефектот, она што ќе се случи на северот
од земјата се прелева надолу, односно секоја земја погледот го има кон северот, што ќе се случи таму за да може да реагира, во домино да се, ефект да реагира, да не се, да не се создаде. Так. Е сега имаме таа ситуација со овие бегалци 1700 или колку се што се на Табановце. На наша територија на Табановце, каде што имаме една специфична ситуација. Согласно конвенцијата на Обединетите нации за згрижување и заштита на бегалците, ние мораме да постапиме во рамките на таа конвенција, и мора да им овозможиме макар основни услови за живот на овие бегалци. Од друга страна, нивната цел не е Македонија. Така, тие сакале да одат понатаму. По секоја цена би сакале да се вратат назад, односно да идат кон ветените земји во Европа. И ние не сме тие кои можат да одлучат да ги прифатат или не прифатат нивните желби, затоа што границата Србија може да ја затвори, како што е во овој момент. И наше единствено решение би било или за нив да обезбедиме бегалски камп, или да ги вратиме преку Грција назад, односно да извршиме нивна репатриација. Така што ситуацијата е многу сложена и оттука Република Македонија е добро што соработува со соседите. Јас ги поздравувам овие средби на високите полициски структури меѓу Република Македонија и Република Грција, и во прв план во ваквата специфична ситуација Република Македонија, барајќи решение, не смее тоа решение да го прави на штета на првите своји соседи. Колку се искрени, колку е искрена оваа соработка, Чилиманов, ги следиш целата оваа ситуација и како новинар, колку се муабетите на пред камерите едни, додека чекорите на земјите други? Како ни се случи да не знаеме дека границата ќе биде затворена нели од погоре, па Србија да дознае да ја затвори, па еве сега спуштена рампа из ова? Како ни се случи да ја немаме информацијата? Не, ништо страшно, тоа ние веќе успеавме наш да го запреме текот на луѓе од други држави, значи од Мароко, од Бангладеш, од Иран. Нели, имаше тука драматични сцени, шијење усни, транспаренти, подавање деца преку жичани огради. Никој од нив не остана во Македонија. Реално дека, очигледно, целта на европските земји е постепено да се запира, забавува немалова протокот на бегалци. Од оваа гледна точка, ако денеска донесена одлуката дека трите држави, чии бегалци, чии граѓани се примаа во Европа, Ирак, Сирија и Афганистан, Афганистан е најмалку загрозен воено. Ако очигледно таа одлука веќе е трајно донесена да не се примаат афганистанци, јас мислам дека таа група која што ќе се најде во текот на каналот ќе најде начин да стигне до Германија, додека очигледно дека тенденцијата тие другите луѓе кои што се уште во Афганистан или се некаде на полапат во Турција, во Иран, кои што се уште патуваат кон Балканот, да се обесхрабрат, да се особено не дека се семејства во прашање да направат рационална проценка дека не се исплати да изложуваат на таков пат. Инаку не е воопшто чудно тоа што добиваме поделени сигнали, измешани сигнали, што од Европа не знаат точно што сака. Значи, во моментов очигледно има некаков консензус околу афганистанците, како што предходно имаше околу мароканците, багладешанците, постепено да се намалува текот. Но имаме две политички опции во безмалку секоја земја во Европа, социјалдемократска конзервативна. Конзервативните опции секаде инсистираат да се запре, да престане доаѓањето на бегалците, ги преувеличуваат во одредена мерка заканите и ризиците кои што доаѓаат. Во голема мерка и реално ги представуваат. За да имаат и причина зашто нели па, ве, се противуваат. Масовни сексуални напади, масовни терористички напади, така да не ги ни преувеличуваат многу. Но да, дефинитивно преку своите медиуми шират атмосфера на паника. Од друга страна, јас би рекол дека социјалдемократските движења настапуваат уште понеодговорно. Имаат донесено нека проценка дека за нив политички е добро да продолжи трансформацијата на европските општества со големен број на имигранти кои што во принцип гласаат за тие партии, така да не имавме ситуација да не доаѓаат тука министри од Германија, од Холандија, Коендерс, Михаел Рот, кои што се од социјалдемократската страна. И кој што е велат, држат границата отворена, нека дајдат бегалците. Не знам, холандскиот министер за надворешни вика, ние примивме 60.000 луѓе. Доста е.
Не, он сака повеќе, он дели. Примивме 60.000 луѓе минатата година. Никако не ја затворите границата, ви имате обврски според европските конвенции, меѓународни конвенции, но реално човекот ги гледа овие денешните зеланти како утрешни гласачи за неговата партија во услови кога домородното, нели, холандско население масовно се повеќе се врти кон националистички и ксенофобични партии, нема да гласаат за него сигурно. Така да, меѓутоа секаде во овие земји каде што има наплив на мигранти, има реакција од населението, односно и во Германија имавме ситуација дури пред некој ден во моментот кога се запали бегалски камп, не знам дали видовте таа информација, навивање и ракоплескање од страна на домашното население што ете кампот се запали или нема да бидат повеќе бегалците. Имална политичка трансформација на Европа во која што веќе практично тие двете стари партии што биле честопати социјалдемократската и така поумерената конзервативна партија веќе мора заедно да се здружат за да одбијат националистички ксенофобично движење во ги имате тоа во САД, ги имате во Холандија, ги имате во Франција. Постепено дури се случува во Германија, кој што требаше да биде имуна на такви движења поради искуството со нацизмот. Но социјалдемократските партии инсистираат овој процес да продолжи. Инсистираат да продолжи балканскиот пат да остане отворен, масовната имиграција да стане секојдневна, секоја година се примаат по милион, милион и пол луѓе. На очигледно гледаме дека реакцијата ке мнозинството нивни гласачи во Шведска веќе имате националистичка, безмалку нацистичка партија која што според анкетите е прва, во Виена која што е бастион на социјалдемократијата, имате нацистичка партија, буквално нацистичка партија, стане втора, за малку прва. Така да, тоа се корените, темелни политички трансформации во Европа. Затоа добиваме и помешани сигнали. Сега за сега се чини дека нам ни одговара оваа ситуација и на нам и на Србија, нели да бидеме транзитна рута и да не мораме ние да се бориме, нели, со голем број на бегалци овде вакви или онакви. Затоа ќе го вклучиме во овој момент, го имаме во живо во овие вести Иван Мишковиќ, кој што е од комисаријатот за азиланти, режија, дали го имаме на Скайп господинот Мишковиќ? Доколку не, јавете ми, ве молам, кога ќе успееме да го добиеме, да го вклучиме веднаш. Господине Сеити, друго е попатно. Ти да дадеш два сендвичи, вода, малку здравствено осигурување, така друго е нели некој да треба бегалец да го згрижиш. Би се снашле ли ние во овој момент во таква една ситуација, колку е паника тоа да не ни се случи, бидејќи официјално ние кажавме 1000 до 2000 бегалци Македонија може би може да издржи, тоа е нели врвот. Секако, значи определбите на државата и ставовите се познати дека ние како Македонија можеме нели до таа бројка и тоа тие луѓе би биле сега за сега согласно планот би биле сместени како што се сега на Табановци и во Гевгелија. Ние сега имаме 610 луѓе вечерва Табановци, имаме 500 во Гевгелија, тоа се 1000 луѓе. Што се одесува до бројката 2000. Значи апсолутно не е проблем, само Црвениот крст да го понесе тој товар. Ние на вистина заедно во соработка и со Високиот комисаријат за бегалци и со другите агенции, UN и другите невладини организации поседуваме капацитети, потенцијали, резерви и така натака кои би биле соодветни за да може да се издржи тој притисок. Сега, што би било кога би било? Значи ние сите велиме и тоа што вечерва го дискутираме, значи дека тие луѓе не би сакале со собствена волја да останат во Република Македонија. Нив име намерата да транзитираат низ Република Македонија. Вакви шокови, како што е, да речеме, денешниот, вчерашниот, завчерашниот, последниве три дена имавме вакви ситуации топло-ладно, и е за очекување наредниот период може би, меѓутоа, од аспект на хуманитарна помош, од аспект на нивна подршка, на вистина мислам дека државата е во ситуација да го издржи тој терет и да им излезе во пресе за тоа што, како и што господин Марковски напомна, ние како држава имаме и обврска во тој дел согласно конвенциите. Така да не би бил проблем нели тој товар да се издржи. Проценките на почетокот на годината, дури минатата година, кога се подготвувавме за 2016-та, и Високиот комисаријат за бегалци, и меѓународните организации, значи, оперираа со бројка од 5000 луѓе дневно. Нели, дека би транзитирале низ Република Македонија. Тоа за среќа не се случи, согласно податоците што оваа година ги поседуваме, со оглед дека од почетокот на годината имало околу 70.000 кои поминале низ Република Македонија. Сега проценките ги ревидиравме на некој начин и велиме дека очекуваме во просек во 2016 да транзитираат низ Република Македонија по 2000 луѓе дневно. Дали тоа ќе се оствари? Дај Боже да не се оствари, значи да се средат работите, да се смири ситуацијата и да нема. Тешко сите велат дека не очекува уште еден голем брат. Да, велиме сите
и ние мислиме во Црвениот крст, согласно проценките дека не очекува еден таков дан и затоа се подготвуваме. Затоа и остануваме во подготвени, посветени, остануваме во кондиции и велиме дека до крајот на септември веќе нашите планови се направени согласно проценката 2000 луѓе дневно транзитирање низ Македонија. Доколку се случи да се намали приливот, тогаш ќе направиме нови проценки, доколку се случи некаква друга промена, ќе се прават инакви проценки, секако Црвениот крст на Република Македонија во својство на помагател на властите во државата е подготвен да понесе дел од одговорноста што се однесува до хуманитарниот дел на одговорот на катастрофа. А господине Марковски, Европа многу не сака кога треба да ѝ помогнеме во вакви ситуации, тогаш сме и најдобри организирани и се ни функционира и одлични сме. Меѓутоа што е во делот за соработката од безбедносен аспект што се однесува, колку информациите протекуваат, не протекуваат и колку Македонија воопшто мислите дека е подготвена да може да изврши проверка на овие луѓе, некои се без лични карти, некои без пасоши, некои доаѓаат и велат, ми ги украдоа, ми ги изгубија, некои од нив имаат и фалсификувани или имаше бројка за не знам колку фалсификувани сириски пасоши. Во овој наплив и во оваа ситуација добро ли возиме со тоа или единствено не спасува фактор што не се за кај нас, туку се за поминување? Не, тоа не спасува. И за наша несреќа, неединството на Европа пак се прекршува преку наши плеќи, затоа што до неодамна бевме принудени купната или целокупната регистрација на овие бегалци ние да ја вршиме, бидејќи тоа не го извршуваше грчката страна. Па моравме да се договараме со северните соседи, значи на оваа балканска рута, да договараме начинот на регистрацијата или идентификацијата на овие бегалци, за да не ни се случи да дојдеме во ситуација тие на Табановце да бидат вратени од страна на Србите назад и онда и тогаш да немаме ние решение што да правиме со тие луѓе. И од тој аспект јас ги поздравувам одредените мерки кои ги презедува одредени европски земји, пружајќи нам помош и во средства и во персонал, така што ние засега можеме да се справуваме со регистрацијата и идентификацијата на овие бегалци и со голема доза на сигурност да можеме тие да ги транспортираме на север, да бидат прифатени најпрво од Србија, а потоа по целата балканска рута до европските земји. Ова е многу сериозен проблем. И тука апсолутно е потребна и координација и меѓусебно информирање на сите земји на рутата. Посебно е за нас битно, бидејќи се наоѓаме први на ударот како не европска земја, која ги прифаќаме бегалците од Европа и преку пак не европска земја ги пренесуваме во европските земји. Така што тоа е многу сериозен проблем и јас се надевам дека методологијата која е сега воспоставена со дополнителна помош, таа може да продолжи така да се одвива, но да не заборавиме на еден факт дека проблемите во Сирија не се разрешуваат. Таму се уште пламнат борбените дејства. ИСИЛ веќе прави напори таму каде што е потиснат во Сирија да се префрли преку Египет до Либија. И може да се случи пролетва ние да немаме само бегалски бранови од Сирија, туку тоа да ни се случи и од Египет и од Либија како потенцијални можности за масовно бегање на граѓаните од овие. Лошо сценарио. Ние да бегаме на друга е малку песимистичко, но може би треба во превентивна смисла да се размислува и за тоа. Притоа, сакам и исто така да потенцирам дека Република Македонија, согласно спогодбите за соработка на безбедносен план што ги има со други земји, единствено има подпишано спогодба и ратификувано во собранието на Република Македонија со Европската Унија и од тој аспект воени структури можат исклучително само од Европската Унија да дојдат во Република Македонија како помош, но Македонија никако не може да прифати, би било тоа противзаконско,
она што, например, Австрија ни го нуди да војно-полицијски структури испрати на нашата граница со Грција и на тој начин, наводно, да ни помогне да создадеме уште поголема бариера меѓу Република Македонија и Грција. И постои уште една друга опасност. Создавањето на вакви рампи, на вакви бариери, создава паралелно и криумчарски канали. Тогаш Македонија ќе се сретне со уште еден друг проблем, каде што ќе... Веќе го има тој проблем со криумчарите. Ние го имаме проблем па од сега затише, на, кота, има, па... на кота 59, да. Каде што организирано се пријавно. Ова ќе биде влегување на други можни точки на границата со Грција и тоа ќе биде криумчарење на бегалците и мигрантите, особено на мигрантите и ова имигрантите и Република Македонија ќе има тогаш многу сериозни проблеми затоа што тие како не евидентирани ќе влезат во Република Македонија, ќе бараат да излезат во како Србија, знаат, и умеат... а Србија, да, а Србија нема да ги прифати, тоа што ќе ќе останат. Прак илегално ќе биде така. А овде ќе ако дозволите, значи го слушам господинот Марковски, значи оваа криза дефинитивно овие оваа година и минатата година, значи иницираат и предизвикуваат одредени раздвижувања. Се мое не е до толку, меѓутоа веќе да си дозволам и тоа да го кажам. Значи, прво, политички поместувања, померувања ги покренуваат безбедностните прашања на овие региони, ги иницираат хуманитарните прашања. Овие се моменти каде што треба, да речеме, да се извлечат за воиднина одредени заклучоци во делот на координацијата на кризите, во делот на хуманитарната помош, во делот на процентите, да се види каде не бевме добри, затоа што дефинитивно оваа криза во некој работи не затекна, кога велам не нас, него целата рута, цел регион, па и Европа би рекол. Така да, на вистина е вистински момент, па од тој аспект да се излечат одредени заклучоци, да научиме, затоа што очигледно и механизмите, и инструментите на Европска Унија сега се доведуваат, на тест се стават на тест инструментите за регионална соработка, еве, координацијата на хуманитарната помош, ма да би рекол дека хуманитарната помош може би во ова ситуација најдобро се снаоѓа и најдобро се координира од сите останати, може би, во моментов. Ке направиме овде мала пауза за да видиме дали ке можеме да го добиеме господинот Иван Мишковиќ, имаме некој технички проблем, ќе направиме мала пауза и веднаш да се враќаме назад во студиото. Повеќе од 20 години ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет. Посетете го сајмот на градежништво и реновирајте го својот дом со големата понуда на градежни материјали. Посетете го и сајмот на недвижнини со најголемата понуда на нови станови на едно место. Големи попусти со проектот Купи куќа, купи стан и Купи куќа за млади од 1 до 5 март. Од режија ми ова дека имаме помале технички проблеми со господинот Иван Мишковиќ, не можеме да го добиеме, за да го вклучиме во живо, ќе ми јава доколку го добиеме, не продолжуваме со разговорот. Цветин, целата ова ситуација, преска коментиравме дека Македонија ја тапшаат по рамо, меѓутоа најдобри сме и супер сме и одлични сме, а ќе успееме ли баре малку нова најдобри сме, супер сме, одлични сме, да и покажеме на Европа дека треба малку да врати и назад, нели? Не само тапчање по рамо. А не, ја не знам што би очекувале ние од Европа. Во случај, очигледно дека нашата политичка позиција е драматично покачана на повисоко ниво, дај Боже, нели, за нешто друго, околу нешто друго да беше, но де факто Македонија веќе функционира како дел од таа една средноевропска унија, значи не на Европската унија, но од Вишеградската група, значи Полска, Унгарија, Чешка, Словачка, па преку Хрватска, Австрија, Словенија, и Србија, Србија кој што не е членка на ЕУ, реално ние веќе сме на некој начин членка на оваа групација, присутни на сите форуми каде што се дискутираат и за овие прашања и за други прашања. Бугарија исто така е потенцијален член тука, така да од една страна нашата геополитичка тежина е многу зголемена, од друга страна еле се формулира тој друг блок, стара Европа околу Франција, Германија,
Холандија, Белгија, кои што поинаку размислуваат, поинаку гледаат на оваа криза, така да имаме ситуација во кога еден ден преседателот ни е на средба на источноевропските земји во Прага, каде што за една работа се дискутира, во Виена едно се дискутира, во Берлин друго или во Брисел друго се дискутира. Знаете што, ние имаме ситуација на преливање на блискоисточната криза во Европа. Тоа мора да запре, бидејќи ако се прилее хаосот од блискиот исток во Европа, веќе ние, значи, попусто зборуваме за интеграција, попусто не тапшат, нема кој да те тапша, доколку овој, доколку ние видиме подемна популистички, нативистички, ксенофобични движења низ цела Европа, независно дали ќе бидат лево ориентирани или десно, тоа ќе биде тотален хаос. Јаме буквално во кратката пауза зборувавме, соочени сме со колапс на тоа што доскоро беше нашата најразвиена, најбогата соседна држава Грција, иако, нели, колку и да ни е блиска и драга или не ни е, сепак беше, нели, пример за, нели, инвестиции, за некаква, некаква стабилност. Еве сега имаме ситуација да гласаат за крајно радикални партии на власт, да не можат да се економски колапс, много политички протести, колапс. Много штрајкови, лоша економија и така натака, да. Не знам, за нас е навистина геополитички гледаме неверојатна ситуација кога грчки политичари јавно преку медиуми апелираат до Македонија да ја држи границата отворена за да се спречи паѓање на владата, подемна уште по-радикални движења тие што моментално се на власт тамо и не знам, тркалање на власта по улица поради политичката криза. Ова е навистина сериозно преливање на блискоисточната криза во Европа. Денеска ми изјава на грчки министер за миграција, вели не сакаме да станеме Либан во Европа, не сакаме да, значи, одиме во хаос. Значи, тоа се неверојатни тектонски движења во регионот. Значи, не знам нешто ни прави тоа да не потапша некој по рамо, доколку не знам, горат буквално по организираните држави околу нас. Так. Ни се слуша ни гласот, барам коментарот вас тројца, или ние сме само постојано коментираме дека сме во соработка со Европската Унија, сме во соработка со ова институција, она институција околу бегалската криза, Варшавскиот блок, нели, па Вишеградскиот блок, па на состанокот во Атина беше едно кажано вчера, завчера на состанокот во Варшава беше друго кажано на состанокот. Знаеме ли Македонија има ли право на глас да каже чекајте луѓе, ние ќе затвориме границата или мораме да слушаме некој друг ако ни кажете затвориме или да отвориме границата? Вите, Македонија има право тоа да го каже и Македонија треба тоа да го каже. Јас мислам дека преку министерот за надворешни работи и председателот на овие поголеми форуми на кои учествува, почнувајќи од Берлинската конференција преку состанокот во Варшава, па Бриселскиот состанок и така натаму. Меѓутоа, неединството кое е евидентно во Европа си го прави своето и колку и да викаме или колку и да бараме конкретни решенија, тие решенија ќе имаат завршеток или свој позитивен епилог доколку се дојде до заедничко европско решение. Во овој момент на повидок не е европско решение и ние ќе мораме да се справуваме со нашите можности, искуства и она што евентуално можеме како материјални средства да ги добиеме од Европската унија. Затварете граници, отварете граници. Само да довршам, значи ние во овој момент или до овој момент имаме добиено само 10 милиони евра помош за справување со бегалците, што е апсолутно недоволно во однос на оно што досега Република Македонија го има вложено и што треба и понатамо да го вложува. Но ајде малку да се пошегувам во ова трагичност, овај на Турција и беа многу повеќе средства ветени и со цел Турција да ги згрижува и да ги прифаќа бегалците на своје тло, да нема така големи бранови, на Турција ништо не и дадува до сега. Не знам како ќе се развиваат понатаму работите. Македонија во секој случај решението на оваа криза не смее да го гледа поединечно или да бара да биде решено поединечно, туку исклучително преку едно заедничко решение
на Европската унија. И во тој контекст Македонија треба активно да учествува на сите овие собири, на сите овие конференции и да го искажува својот став, притоа водејќи сметка за сите негативни аспекти кои оваа криза ги причинува за Република Македонија како држава и на тој начин да ги афирмира своите потреби од една страна Република Македонија да не си создаде кризна ситуација внатре во државата како последица на бегалскава криза и од друга страна исто така да се повика на конвенциите за згрижување и прифат на бегалците и во тој контекст да бара одговорно однесување од сите земји во Европската унија. Ако паштовте дали не се слуша гласот, се би зборувал од аспект на Црвен крст, не би зборувал од аспект на држава. Значи, ние како Црвен крст на вистина сме проактивни за цело време и би рекол не се слуша гласот во смисла на тоа дека нели сите оние активности, иницијативи што ги поднесуваме, значи сите оние заеднички координативни активности, сме директни учесници, непосредни, значи придонесувачи би рекол на целокупниот оној ефект хуманитарен во регионот. Мислам дека треба да бидеме и понатака проактивни, зборувам за Црвениот крст, затоа што таа проактивност ни носи поддршка на нас во нашата работа. Навистина ситуацијата е доста сложена и непредвидлива и секаква соработка, координација ни е од помош, ни треба, за да можеме нели да бидеме и понатака корисни во државата како организација, зборувам за Црвениот крст, сега да бидеме корисни во регионот и да придонесуваме како држава да ги исполнуваме барем обврските кои ни припаѓаат од делот на хуманитарниот третман на бегалците и мигрантите. Сите се сложивме и како Црвен крст и како држава велиме дека оваа ситуација не можеме ние сами да ја решиме никако хуманитарен одговор, никако политички, па никако безбедносен, едноставно е прашање за сите условно речено за цела Европа, така да ние треба тука да дадеме нашиот придонес и да можеме нели да што се вели да извлечеме максимално можни ефекти за државата, за Црвениот крст во оваа ситуација, за тоа што оваа ситуација, освен што нас на некој начин се става во некој раздвижување, меѓутоа, ние дополнително се стекнуваме со нови знаења, со нови искуства, ги надградуваме нашите капацитети, за да можеме и понатака да останеме како партнер на властите во државата, за да можеме да останеме партнер на регионалните организации, партнер на меѓународниот Црвен крст, се со цел нели да бидеме видени, да бидеме препознаени, да бидеме почитувани. Дека добро си ја вршиме работата во тоа. Не така, тоа што Европа не зборува со еден глас, така и Македонија не зборува со еден глас, па да се чуе гласот на меѓународните форуми. Како што имавме ние политичка криза претходно се што трае, во низиниот тек двете водачки македонски партии почнаа ги значително ги зацврстија своите контакти со своите партнери во Европа, социјалдемократите со ПЕС, конзервативците ВМРО со ЕПП. И поделени се меѓу другите по прашање, како што европските социјалдемократи имаат донесено стратешка одлука дека за нив е добро да продолжи оваа бегалска криза, да продолжи трансформацијата на европските општества. Гледавме дека македонските социјалдемократи во таа насока, невладени организации кои што се поврзани со нив организираа митинзи, собери, транспаренти, добро дојдете бегалци. Од една страна би сакале да апсат луѓе затоа што дава државјанство на неколку стотици етнички македонци од Албанија, а од друга страна става транспаренти за сите народи од Мароко до Бангладеш, повелете дојдете бујрум отворена. Исто така, како што од таа гледна точка имаме движење во таа насока, конзервативните движења ВМРО во Македонија се врзува со своите сродни, слично мислечки партии во Европа, пред се во Источна Европа, и гледаме дека прават подготовки доколку дојде до тоа да се затвора границата, да бидеме подготвени, да не бидеме фатени неспремни ако утре таа заедничка одлука од Европа, која што мислиме дека некој ќе дојде, биде затварај, так, да не мора тогаш да се ставаат жици и да се ставаат огради, тука да бидат и веќе поставени, едноставно само да може да се ефектира. Активира. Така да не, немаме ние единствен глас на тука.
Така. А очигледно како што не вуат нели дека пролет таке донесе и нови бранови и се повеќе бегалци, како и ситуацијата која што еве сега се случи, да се надеваме дека грешат, дека нема да биде тоа така, очигледно што многу ќе зборуваме за ова да се надеваме дека ете ќе остане Македонија рута, а балканска рута, а не место кое што ќе биде дестинација затоа што немаме ниту моки, ниту средства, ниту начин како да згрижиме толков голем број на бегалци. Ви благодарам за вечерашното гостување, доевме до крајот на емисијата. Ќе ми извините за малкото време кое што го имавме поради фактот што господинот Ариф требаше да замине, па нели му отсапивме немногу повеќе време. Останувам и ветувам дека повторно во истиот состав многу скоро ќе седнеме да ги дообјасниме работите. Ние ветуваме дека ќе дојдеме. Ви благодарам за да се надеваме дека нема да има потреба. Да се надеваме дека да дојдеме тога да заклучиме дека е завршено тоа и да направиме наина анализа како завршена. Финална анализа за завршена, тоа би било одлично. А ви благодарам што бевте овој час и половина со отвореното студио на телевизија Нова. Останете на оваа фреквенција, следуваат вестите, колегата Гоце Михајловски веќе на својата позиција.